Поздрав до сите гледачи на Добро утро секој утро на телевизија Алфа од преубавиот Кањон Матка, каде утринава зборуваме на тема диабет. Од причина што многумина имаат проблем со оваа состојба и се повеќе се спушта границата на заболени од диабет. Со докторот по природна медицина, нутриционист и хербалист Љупче Бубе Трајчев ќе споделиме неколку совети во следниве минути како треба да се храните, што треба да конзумирате, а што задолжително да избегнувате доколку имате проблеми со диабетот. Љупче, добро утро. Добро утро, добро дојдовте. На некој начин можам да кажам на ова прекрасно едно од моите омилени места во Скопје. Се надевам и денеска ќе бидеме интересни и ќе придонесеме за здравието на сите кои ни гледаат. Да, како што спомнав, огромен е бројот и на светско ниво, а и кај нас на луѓе што имаат диабет и мора постојано да внимаваат на начинот на исхрана. Па за сите оние што утринава не гледаат, а веќе живеат одредено време со оваа состојба, ајде да им обрнеме внимание во текот на летото што смеат да конзумираат, а што не. Летото е период кога има многу овоштија кои што за ваквите луѓе нели честопати се и забранети, но понекогаш се работи и за некои дилеми кои што можеме да ги разрешиме, или честопати луѓето мислат дека не смеат одредено овошје да конзумираат ако се диабетичари, а всушност смеат да го конзумираат ако е во одредени количини. Токму така многу убава најава можам да кажам, затоа што не е баш се така да речеме сега некој кој што има диабет или шеќер народно кажано дека не смее да конзумира одредени овошји, дека тоа е многу штетно. Се работи за еден проблем кој што настанува, да речеме, највеќе во 70-тите години, 80-тите години од овој век, кога се откриваат трансмастите, маргаринот и сличните масти кои што се вештачки на некој начин, добиени на тој начин за да нашиот организам не ги распознава и со таложење на тие масти во нашиот организам доаѓа до проблем на некој начин, како да кажем, на замастување на нашите клетки, онаму кај што треба да влезе инсулинот, а инсулинот е единствениот кој што може да го земе шеќерот и да го однесе во клетката, а клетката да го согори. Сега пластично повеќе да објаснам, тоа исто кога имаме автомобил и кога дизните ни се запушени, значи не може да влезе внатре бензинот и да согори и затоа нашата кола ќе трокира, нема да оди онака како што треба. Токму и тоа се случува во последно време со замастување на нашите клетки на некој начин со тие трансмасти кои што не можат да ги обработи организмот и се таложат и доаѓа до тоа да инсулинот не може да го однесе шеќерот баш поради тоа. Значи, која е поентата на ова што го образложив? Значи, треба веднаш оние кои што имаат диабет да ги отстранат тие трансмасти, да преминат исклучиво на природни масти кои што се ладноцедени масти, тука можат секако и путерот да го користат, кој што е исто така добар, кој што е животинска маст, меѓутоа е многу подобар од било која растителна маст која што е рафинирана, а знаеме дека во последно време, да речеме во 90-тите години една се рафинираа мастите, сега се рафинираат и два пати, каде што уште повеќе се разградува на на мастните киселини кои што така создадени не може нашиот организам да ги искористи. Значи совет од мене првенствено избегнување на овие масти. Најдобро масло е маслото од сусам и маслото од лен за диабетичарите. Сега е време кога имаме салатите, ја може да направите една прекрасна салата, да речеме со домати и да стават многу масло, да стават Макдоналдс во таа салата, можат и да додадат малку цимет кој што исто така е многу добар за диабетичарите и за чистење на клетките. На некој начин, кога ќе се исчистат клетките, да речеме после 3-4 месеци на една поинаква исхрана, шеќерот автоматски ќе се намали. Тука имаме значи други состојки кои што можеме да ги користиме. Тука е карамфилчето, тука е ѓумбирот, ренот, кои што исто така се многу битни за диабетичарите, односно за искористување на шеќерот кој што тие би го внеле. Знаеме дека без шеќер не може да функционира нашиот организам. И јас препорачувам овоше, меѓутоа да не се претерува, затоа што
доколку нели секој диабетичар внесе шекер повеќе од што му е потребно на организмот, секако тој шекер нема да може да се искористи и ќе плива во крвта и нивото на крвта ќе се зголеми, значи умерено јадење, едно парче лубеница, едно парче диња, не повеќе од 5 кајси и сливи во текот на денот и секогаш тие да се зимаат наутро, не попладне, затоа што наутро организмот на гладно може многу подобро да ги искористи тие шекери, многу подобро да ги разгради кога желудникот е празен и на тој начин било кој диабетичар нема да има проблем со шекерот во крвта. Исто така ние имаме една прекрасна билка која што се наоѓа по нашите планини, тоа е еден трн кој што се вика Карлина акаулис или народно кажано вилино ситот, исто тој може да се извади, да се исуши, од него да се направи чај или сиров да се јаде. Тоа можат повеќе да го видат и на мојата Facebook страна или оние кои што се заинтересирани, можеме да ја дадеме насоки за да може да го искористат, од него се прават и тинктури, капки, мелеми. Исто така е многу добар за чистење на организмот и затоа што содржи инулин. Им препорачувам на диабетичарите да пијат кафе од цикорија, затоа што и цикоријата содржи инулин и допринесува за намалување на директно на шекерот во крвта, затоа што инулинот е тој кој што вишокот на шекер може да го абсорбира и да го исфрли надвор од организмот, не правејќи му никаков проблем. Така, го спомнавте овошјето, кажавте дека треба да се јаде умерено, препорачувате да се конзумира, постојат ли сепак забранети овошје за диабетичарите или не постои такво нешто воопшто? Во суштина не треба да се јаде грозје многу, затоа што грозјето има гликоза и таа директно влегува во крвта, а доколку користат грозје, може тоа да биде во некој колач суво грозје, неколку зрнца доколку сакаат, или ако користат грозје, исто не повеќе од 5-6 зрна во текот на денот, затоа што со јадењето на многу грозје може да се подигне веднаш нивото на шекерот, како што кажав, директно шекерот од грозјето оди во крвта. Исто така треба да се избегнуваат урми, смокви кои што исто така имаат големо количество на шекер, меѓутоа немаат вода во себе и на тој начин не е добро да се конзумираат во огромен број. Меѓутоа една да се изеде две, воопшто не е проблем за организмот, затоа што тој со своите механизми ќе го искористи шекерот и ти ќе го исфрли надвор од организмот вишокот кој што не му е потребен. Така, кога луѓето ќе усетат трепирање на организмот и кога велат ми падна шекерот, често посегнуваат по одредени газирани, благи пијалоци за да си го повратат нивото на шекерот. Како треба и што треба да се конзумира ако некој почувствува дека шекерот му е паднал? Па тогаш најдобро е да се земе овошје. Како што кажав, ако имаат грозје, затоа што во суштина снемува шекер во клетката и таа колабира бара нешто кое што ќе може да го искористи. И во тој случај е добро, како што кажав, грозјата е најдобро во тој шекер, доколку има грозје да се изеде или било кое друго овошје за да се подигне нивото на шекерот, да не дојде до ова. И сега ако немаме во моментот овошје, добро е и да се малку да се земе шекер и вода, затоа што да не настане колапс на организмот, да му се помогне на некој начин, меѓутоа подосна за да се земе некој овошје да се изеде, за да се направи и хидратација на организмот и искористување на тој шекер природен кој што го содржи овошјето. Така, односот на медот во режимот на исхрана на луѓето со диабет. Треба ли да го има или не? Па, односот на медот може да го има. Во суштина постои мед кој што не го покачува шекерот во крвта, тоа е медот од костен, кој што со своите состојки може да се изеде дури 4 до 5 пати повеќе од останатиот мед. Меѓутоа една лажица мед е подобро да се земе, да речеме со чај, да земе диабетичар, отколку да ги земе оние вештачки засладувачи кои што ќе направат поголема штета. Не содржат шекер, меѓутоа содржат други активни супстанции кои што ја нарушуваат работата на панкреасот, а панкреасот е тој кој што ги создава тие поточно неговите бета клетки кои што го создаваат инсулинот кој што е задолжен за регулирање на нивото на шекерот во крвта. Благодарам за убавите совети, верувам дека ќе бидат и како корисни за сите што утринава ги проследи, а многу повеќе секако, како што спомнавте, на социјалните мрежи, на Facebook, на вашите групи каде што несебично споделувате искуства и совети за здрав начин на живот и здрава исхрана. Благодарам и јас на поканата.